Stop Shop. Kupuvaj i štedi. Kratok pregled na nastanite na Denot. Градежна фирма која одложила шут на самиот брег на езерото помина само со опомена. Ниска сезонска активност на вирусот на грип во Охридскиот регион. Ние сме третата опција која ќе одлучува за новата влада, порачаа од Охрид од коалицијата ВМРО за Македонија. Европа ќе ги заострува законите за загадувањето на воздухот. Евентуалната одлука на Европската Унија да ја затвори вратата за влез на Турција за Ердоган е безначајна. За најавените и за останатите содржини во дневникот, веднаш по временската прогноза. Останете со нас. Денеска во Охрид имавме сончево време со максимална дневна температура до 13 степени Целзиусови. Утре на Пиренејскиот и Апенинскиот полуостров врнежи од дожд и силен ветар, а на планините се очекуваат врнежи од снег. Снег се очекува и во Северно-Источна Европа и во Источноевропската низина. Во останатите предели стабилно и релативно топло, максималните температури од минус 7 до 19 степени. На Балканскиот полуостров умерено облачно со сончеви периоди, а во централните и источните предели претежно сончево со локална облачност. Максималните дневни температури од 12 до 19 степени. Во Македонија во утринските часови појава на магла која што долж по Вардаријето, како и во Тетовскиот, Скопскиот и Кумановскиот регион ќе се задржи во поголем дел од денот. Во останатите предели од земјата сончево со локална облачност и топло. Утринските од минус 3 до 3 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 8, односно до 16 степени. Во Охрид во четврток претежно сончево со локална облачност и топло време. Утринската температура од 2 степени, додека пак максималната дневна ќе се искачи до 13 степен. Во петок времето во Охрид умерено облачно со сончеви периоди и температура до 13 степени. Во деновите од викендот, како и во понеделник, се очекува нестабилно време со врнежи од дожд. Тубелес Охрид е генерален застапник на гумите Starfire од брендот Copper Tires, дизајнирани и тестирани во Америка. Во сервисот Тубелес, најповолна замена на гуми од зимската програма. Тубелес 070-232-807. Производите од повардарија и вино Жупа со голем сезонски попуст за сите маркети.
дистрибутер Алпојо Охрид. Со купено вино од богатиот асортиман на повардарија и вино Жуба добивате гратис сок Лавита, овошно вино, елтомато, јаболков оцет, кола екзотик или оранж, сок од боровница или јаболко. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија Таваман. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Ке изработиш арматура од метални профили. Ке употребиш греди, штици и летви. Ке покриеш со керамиди од Нексе, Брамакс или од Кикински ТМ и готово. Поедноставно не може. Кармен Бау Центар, решение за вашите градежни проблеми. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Добар ден, прво издание на Дневникот на Тавама. Вреки со градежен шут утрово завршија на брегот и во езерските води. Во близина на плажата Грашница, најверојатно со чамец е растоварен отпад на несоодветно место на јавна површина. Сторителот, градежна фирма за која не се открива идентитетот, поминала само со опомена од инспекторатот затоа што се пријавила сама за стурениот прекршок. Утрово во езерските води на брегот во Грашница беа истоварени вреки полни со градежен шут. Очевиците револтирани од ваквиот немарен однос на оние кои го растовариле отпадот тука, реагираат на ваквото недозволено одложување на шут во и покрај езерските води. Екипа на ТВМ веднаш по пријавата од граѓани ја посети посочената локација и констатира дека во езерските води на брегот е довезен градежен шут. Околните жители кои веднаш до општинскиот инспекторат пријавиле несовесно одложување на шут, гледите ги насочуваат кон Канео. Веруваат дека потеклото на вреките со шут се најверојатно довезени со чамец од Канео. Тие предпоставуваат дека отпадот е истоварен во Грашница, бидејќи жителите од Канео со чамци носат комунален отпад од домовите во контейнерите кај плажата Грашница. Загрижено се прашуваат ако овој отпад завршил тука, колку ли има завршено во езерските води. Очевиците тврдат дека на нивната пријава до комуналната инспекција дошле инспектори за помалку од половина час. Кажуваат дека инспекторите направиле записник и се упатиле кон Канео. ТВМ упати барање за информации до Обштинскиот инспекторат за тоа што констатирале на терен и кои мерки ќе бидат преземени против прекршителите на Законот за јавна чистота. Направен записник и се разбери укажано на фирмата која го одложи да тука градеше дека тоа не сме помата тоа да го прави. Ние не сме стекни кога ќе се случат вакви работи со одлагање на градеше на несоодветен начин, но морам да истакнам овој случај дека фирмата која работи низвела на индивидуална куќа во населбата Канео, значи свесно го одложила привремено шутот на тој простор. Се разбира дека тоа не е никакво оправдување и денеска истата фирма со
возило со камион да го подигне на тој градежен шут. По ова следува прашањето, каква порака се испраќа за останатите граѓани, кога градежна фирма за прекршување на законот поминува само со опомена и притоа не и се ни спомнува името. Дали е лоша или не е лоша пораката, пак ќе речам, во овој случај, во конкретен случај, се работи сепак за, да речам, фер однос на фирмата која го ставила, денеска, уште денеска го подигнала тој градежен шут. Нашето прашање до градежната фирма, која ферски расчистила по реакциите на граѓаните, доколку имале намера само привремено да го одложат градежниот шут, зошто не биле внимателни дел од него да не заврши и во езерските води. Во Општина Охрид бројката на заболени од сезонски грип не е загрижувачка. Само кај мал број граѓани било диагностицирано ова заразно заболување. Состојбата е под контрола и во Струга и Дебар. Ова, меѓу другото, се должи на големиот број пациенти кои минатиот и овој месец се вакцинираа против грип. Во Охрид нема зголемен број на заболени од грип. Засега се пријавени само 15 и тие се само клинички диагностицирани, а лабораториски не се потврдени и не е изолиран типот на вирусот на грип. И во Струга и Дебар многу е мала бројката на заболени од грип. Епидемиологот доктор Јованка Стурлакова Коровешовска вели дека навремено се превземаат сите мерки за да не дојде до епидемија од ова заболување. Годинава Охридскиот центар за јавно здравје набави 3000 вакцини против сезонски грип. Од оваа количина 1680 биле наменети за Охриѓани, 720 за Струга и 600 за Дебар. Вакцините веќе се потрошени и нема да се набавуваат нови. Мислам дека е голема бројка на вакцинирани лица и тоа за разлика од претходните години, оваа година и помлада популација беше вакцинирана. Се вакцинира почетокот на ноември, така да веќе минате периодот кога поточно се вакцинира почеток на ноември и најголемиот број во октомври измина оние 2-3 недели, период кој што е доволен за да се постигне имунитет против ова заболување, така да може би големиот број на дадени вакцини и тоа има влијание и секако дека имаме почист воздух, немаме загадена животна средина како што е тоа во Скопје и Битола. Доктор Коровешовска вели дека доколку граѓаните забележат некаков симптом кој наведува дека се работи за грип, веднаш да се јават на лекар и да им се препише соодветна терапија. Да не се плашат да примат Тамифлу, бидејќи тој лек нема некои докажани контраиндикации, а многу помага при ова заболување. Се препорачува почесто проветрување на просториите, избегнување на групно собирање, земање витамини и често мијење раце. Очекуваме зголемен број на заболени од сезонски грип после новогодишните празници, после распустот, зимскиот распуст, со почетокот на второто полугодие на учебната година, значи некаде средината на јануари и пикот ни е најчесто во февруари. Според податоците на Институтот за јавно здравје, вакцини има уште во Битола и во Скопје, па оние граѓани кои сега сакаат да се вакцинираат против сезонски грип, треба да одат таму. Продолжуваат активностите на Црвен крст и Сдруженијето Мозочен удар за помош на стари лица. Тимови за социјално-хуманитарна поддршка, помогнати со членови од Сдруженијето Мозочен удар, вршат посети на старите лица во руралните средини во Општина Охрид. Посетите се организирани во рамките на одбележување на неделата на грижа за стари лица на Општинската организација на Црвен крст Охрид. Утре, медицинските тимови ќе ги посетат старите лица во селата Куратица, Опеница, Вапила и други. Волонтерите на Црвен крст Охрид ќе им поделат хуманитарна помош, ќе се вршат основни здравствени прегледи, мерење на крвен притисок, шекер во крвта, ЕКГ. Гледајте не нас како алтернатива за спас на земјата од ситуацијата во која не доведоа девете главни партии во државата. Ние ќе бидеме тие што ќе одлучуваме и ќе ја правиме новата влада во Македонија, истакна лидерот на ВМРО Народна партија Љупчо Георгиевски. Синоќа, тројцата лидери од Обединетата коалиција ВМРО за Македонија ја започна предизборната кампања од Охрид.
Македонија ќе ја кренеме на нозе и ќе ја направиме пристојно место за живеење, а не коридор за бегство на илјадници македонски чеда. Оваа порака синоќ од Охрид ја упати Љубе Бошковски, носител од на листата во петта изборна единица од коалицијата ВМРО за Македонија. Под слоганот „Заедно за силна Македонија“, од оваа коалиција убедуваат дека имаат капацитет да консолидираат државата, а нивната програма наскоро и официјално ќе биде објавена. Ние заедно во коалицијата ВМРО за Македонија можеме многу да дадеме, да ги разувериме и последните скептици, да ги вратиме оние апатични граѓани на Република Македонија, да ја поттикнеме свеста кај интелектуалците, кај работниците, кај земјоделците, да покажеме на научниците во Република Македонија дека молкот не е решението, дека времето на моќниците во Република Македонија заминува затоа што ние доаѓаме со јасна визија за Македонија, со решавањето на сите сериозни проблеми со кои е соочен македонскиот граѓанин. Лидерот на ВМРО Народна партија Љупчо Ѓорѓиевски истакна дека нивната коалиција е формирале со цел да го создадат третиот пат, обединетата десница. Се што е над 15 пратеника што ќе го дадете на нашата коалиција, ве уверувам дека ќе биде гаранција за демократијата на Македонија, за ваша безбедност, за вашите работни места, дека никој нема да ве брка, за вашата економија, за вашиот бизнис и повторно враќање и осигурување на она што еднаш го имаше во Македонија. Вистинска демократија, реална демократија. Пред присутните во Центарот за култура Григор Парличев се обрати председател на достоинство Стојанче Ангелов. Тој истакна дека приоритети на коалицијата ќе бидат спроведување и тен попис на населението, враќање на граѓанското општество, еднаквост на сите пред законите, диалог со сите, децентрализација на државата, унитарно силна полиција и армија. Уште еден проект за кој што ние се залагаме како коалиција е овозможување на бесплатно лекување во странство. На сите нас, а верувам на сите вас овде во салата, ни е смачено да читаме огласи како болни деца бараат помош, плачат и колна да добијат пари за да си го продолжат својот живот. Такво нешто не смееме да дозволиме. ВМРО за Македонија ќе овозможи бесплатно лекување во странство на сите македонски граѓани на кои што тоа ќе им биде необходно. Синоќе во преполнетата сала во Центарот за култура Григор Парличев беа представени кандидатите за пратеници во петата изборна единица каде носител е Љубе Бошковски. Од Охрид на листата се Ванчо Костовски, Ратко Домазетовски и Билјана Мојсовска од ВМРО Народна партија, Владимир Каневче и Тања Ставревска од Обединети за Македонија. Во продолжение на дневникот, избор на вестите кои ги пренесува светските новински агенции. Турскиот председател Реџеп Тајип Ердоган денеска изјави дека гласањето во Европскиот парламент за евентуален прекид на пристапните преговори меѓу Европската унија и Анкара ништо не и значи на неговата земја и повторно ја обвини Европа дека стои за терористичките организации. Лидерите на двете најголеми групи во Европскиот парламент вчера ја повикаа Европската унија да ги прекине преговорите со Турција заради постапките на властите од оваа земја по обидот за пуч во јули годинава. Европската унија одлучи да воведе нови стандарди кои ќе го намалат загадувањето на воздухот за 50% до 2030 година. Новото законодавство беше одобрено денес во Европскиот парламент откако сите земји членки на Европската унија дадоа зелено светло. Петте воздушни загадувачи, сулфур диоксид, оксидите на нитроген, неметанските органски честички, амонјак и ПМ честичките се причина за застрашувачка бројка од 400.000 смртни случаи поради загадувањето на воздухот, која е за 10 пати поголема од бројот на загинати на европските патишта. Новиот закон фиксира прецизни бројки на плафонот на емисии на загадувачи што секоја земја треба да ги примени. Така емисијата на азот оксид треба да се намали на 63% во однос на 2005 година за амонјакот на Малувањето треба да биде 19, за сулфур диоксидот од 79%, а за ПМ честичките од 49. Тоа истовремено треба да ги намали здравствените трошоци на државите членки. Загадувањето на воздухот чини 15 милиарди евра поради загубени работни денови и 4 милиарди евра за здравствени трошоци.
Повеќе од 1000 луѓе се евакуирани денес во трговскиот центар ЦУМ во центарот на Москва откако изби пожар, јавуваат руските медиуми. Пожарникарите се обидуваат да ја утврдат причината за пожарот со помош на термални детектори. Сообраќајниците во центарот на руската престолнина биле блокирани повеќе часови поради големиот број пожарникарни возила и итна помош. Американскиот претседател Барак Обама им врачи претседателски медал на слободата на група иноватори, научници и ѕвезди. На церемонијата во Белата куќа, Обама наградата им ја врачи на вкупно 21 лице кои тој ги опише како исклучителни американци кои го креваат духот и го поттикнуваат прогресот. Бил Гејтс и неговата сопруга Мелинда се наградени за борба со гладта и сиромаштијата на светот. Комичарката Елен Деџенерис наградата ја добива не само за својот артистички придонес, туку и затоа што уште пред една деценија јавно призна дека е лесбејка, со што ја поттикнала свеста за правдата кон различните. Од шоу бизнисот награди добија актерите Роберт Де Ниро, Роберт Редфорд и Сисили Тајсон, како и пеачката Дајана Рос. Кошаркарските величини Майкл Джордан и Карим Абдул Джабар мораа да подклекнат пред председателот Обама додека тој им ги ставаше медалите околу вратот. Обама ги награди и физичарот Ричард Гарвин, која создал водородната бомба, а потоа се бореше за неширење на нуклеарното оружје. Меѓу наградените се и Маргарет Хамилтон, која во 60-тите го создаде софтверот за ракетите Аполо, Елој Скобел за штитничка на правата на американските индијанци, како и многу други. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!